Кумановок е добие нова голема зелена површина на влезот на Проевце, информира председателката на Советот на Обштината Ивана Ѓоргиевска. Според неа, за ваков проект веќе има интерес од UNDP амбасадата на Шведска во земјава, но првин треба да се испита амбиенталниот воздух во тој дел од градот, а потоа ќе се изработи проектот. Имам сознание дека веќе има заинтересирани од UNDP и од Шведска амбасада, доаѓале, преговарале, проект ќе се изработи. Ние и како Сдружение на почеток на изборите, ветувавме дека тоа ќе биде можност да се направи еден адреналински парк. Јас сум израснала во тој парк, има преубави дрва, 100-годишни дрвја, кои мислам дека не треба да се вадат туку, напротив тој парк да се искористи зеленилото, затоа што ќе треба долго време да направиме ни една таква зелена површина, да се искористат сите тие дрвја таму што се, само да се препитоми паркот. Меѓутоа, тоа е моја желба, адреналински еден парк со некоја едукативна содржина, затоа што таму има навистина простор да може цело училиште да отиде на една настава во природа, еднодневна настава во природа. Имаме река, имаме преубава природа, имаме недопрена природа, што е многу добро, и само некоја патека да се направи, или велосипедска или пешачка патека, која ќе биде во пресрети на учениците и на нас граѓаните со некој дел адреналински. Меѓутоа, тоа е моја замисла. Друго е замислата, нели, каков проект ќе се изработи таму. Знам дека има во секој случај проект кој Шведска амбасада за загадување на воздух има предвидено пари. Тие пари ќе бидат поделени на 5 градови, Куманово е еден од тие градови, има покажано интерес. Работа е што колку тие дават, а ќе дават околу 180.000 евро, и општина треба да учествува, значи 50-50, и голема е заинтересираноста. Меѓутоа, треба да се направат некои испитувања на амбиенталниот воздух баш сега кога почнува загревање, да видиме дали ќе има и форуми за тој проект, да видиме дали тој дел од Куманово треба да биде оспособен како и да зелена површина. Ѓоргиевска е за поголем број на зелени површини во градот, но смета дека граѓаните треба да ги предложат локациите, имајќи ги предвид до сегашните искуства кои што покажуваат дека доколку општината инвестира во нешто што не е во согласност со идеите и потребите на населението, тоа или се запоставува или се уништува. Што се однесува до други зелени помали површини, навистина во Куманово има парчиња, делчиња каде што се општинско, односно државно земјиште, меѓутоа каде што има или шут или отпадоци, треба да се размислува на повеќе локации да се направат мали делчиња, мали парчиња, а јас многу повеќе сакам од самото население да дојде идеја каде би сакале да има некоја зелена површина. Доколку има население кое ќе продолжи да се грижи, да го штити тоа што го инвестира општината како да е нивно, а нивно е, тогаш мислам дека таа соработка ќе биде многу понависоко ниво, и мислам дека и тие инвестиции и таа опрема што се става таму, мислам дека ќе обстои подолг период. Председателката на Советот посочува дека не се почитува ниту обврската за 20% зеленило од градежната парцела.